Екипата на Осогово денеска го одработи завршниот тренинг пред саботниот натпревар против Струмичка Беласица, кој се игра на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани, со почеток во 14 часот. Пред тренингот, шефот на стручниот штаб Александар Андов имаше состанок со фудбалерите за договор околу тоа што можат да очекуваат против силниот противник и со каква тактика да му се спротивстават на екс-прволигашот. За самите подготовки Андов истакна. Подготовките ги одработивме во целост во Кочани, 30-дневни подготовки изработивме максимално со јак интензитет, ја подигнавме малце летвицата или скалилото погоре од она што беше досега. Донесовме соодветни играчи на местата кои што заминаа одреден број на играчи, некои се по наша заслуга заминати, некои по нивна. Мислам дека екипата е спремна, мислам дека ќе имаме добра, квалитетна екипа со која би се бореле и би оствариле целта. Тоа е првата цел, е опстанок во оваа Втора лига Исток, а втората, како што кажав и на некои други медиуми, дека скромно ќе го напаѓаме тоа пето место, затоа што мислам дека Осогово заслужува барем една година да биде на половината или на средината на табелата во Втора лига. Веројатно голем хендикеп е тоа што засилувањето Лика не добил зелено светло да им пристапи на жолто-сините, бидејќи се работи за одличен фудбалер. Сакам да информирам дека Мусли Лика, кој што ни беше едно големо засилување, не успеавме да го регистрираме во природниот рок затоа што не доби сертификат од Косовската федерација и тоа е едно големо оштетување за екипата, бидејќи беше еден капитален играч на кој што долгорочно се рачунаше, но денеска веќе имаме друг играч кој што треба да видиме дали ќе го договориме, ќе бидете благовремено известени, бидејќи можеме до утре, утре завршува природниот рок официјално. Но без разлика дали е Лика, дали е друг играч, ние се подготвуваме како тим. Ние сакаме да играме како тим, бидејќи не сме тим од искусни играчи и индивидуални карактеристики кои што може да решат утакмица. Ако настапиме како екипа, ако играме онака како што се договараме, онака како што се спремаме, мислам дека Беласица ќе биде на тешки маки овде во Кочани. Силата на Осогово во пролетната полусезона е колективната игра и вербата дека на трибините ќе имаат голема поддршка од публиката за заеднички да ја остварат посакуваната цел, опстанок во второлигашкото друштво и создавање тим за повисоки дострели.